Обвинети од Митко Чавков, обвинети од Митко Пешов, обвинети од Душко Лазаров. Секојно бевме во посета на Свети Николе, таму се слави денот од Дорица, одлична посета. Се пристапува кон објавување на пресудата. Советот по советувањето и гласањето во името на граѓаните на Република Северна Македонија, во која казна се засметува времето поминато во притвор,